Режимот на Груевски од толку многу земање вересија во странство и расфрлање со пари не решија два најважни проблема во Велес: невработеноста и екологијата. Овој истиот ваш градоначалник немаше појма. Нема колку пораснале цените во велешките продавници, колкава е инфлацијата, а колкава е сиромаштијата. Знае ли навистина Никола Груевски и неговиот градоначалник, исполнувањето на еколошките стандарди се зацртани во критериумите за влез во Европската Унија? Затоа ли Николче не ќе влез во Европската Унија? Затоа ли Министерството за екологија им служи само за партиски пазар? Дали Никола знае дека со парите за скапите кинески и украински автобуси можеше да се подигне целото велешко стопанство и да се искорени невработеноста во градот? Барем малку ако знаеа економија, со мала преадаптација и инвестиција, интериерите на сите нови автобуси можеше да ги уредуваат работниците во велешката колска и да имаат обезбедена работа и егзистенција во наредните 20 години. Сега слушаме, се фалат. Ги продале сите парцели во велешката индустриска зона, исто како што ги продадоа во Бунарџик 1 и Бунарџик 2. Арно ама, се прават недоветни и по 6 години нивна неограничена власт не доаѓаат странски инвестиции. Дали знаат дека и домашните и странските бизнисмени бегаат од рекетари кои седат во државните фотељи и бараат 200% провизија? Затоа на 5 јуни, со моќта на вашето пенкало, кое за Никола е вредно 10 денари, а за Македонија е бесценето, ќе изберете слобода за Македонија. На 5 јуни ќе го заокружиме бројот 18 и ќе ја избереме слободата на живот, работа, слободно мислење и изразување. Избираме слобода. Заокружете го бројот 18. Обединети за Македонија.